Следејќи ги светлите историски примери на големите дејци и грандиозните резултати кои ги донесе проектот со идентична содржина, предизборно, декада по првичниот успех на тие за кои се сметаше дека не смеат да служат за пример. Токму од нив е ископирана ексклузивната идеја на радост и задоволство на корисниците. Каде е метларката? Сега ќе имаме канти кои што ќе бидат на затворен систем, па нема да смрде. Ние до сега нашите ѓубри ги собиравме во канти, што се вика од тенекија, кое што и смрдеше, во кесиња се собираше, каде што се собираше и муви, така да речам. А звучи просто неверојатно дека ваквата грижа всушност била нечиј сон, за разлика од просечните млади луѓе, чии желби се поскромни. Просветлените, уште од мали нозе се проектирале себе си седнати во функционерска фотелја, од која ќе командуваат со собирањето на градскиот смет. Кога и како се роди идејата кај вас да се кандидирате за градоначалник на Битола? Идејата се роди уште одамна, во студентските денови, а веројатно сум ја носел и во самиот себе цело време. Идејата не беше добро дефинирана баш за градоначалник. Каде е метларката? Вистинска среќа е што ниту граѓаните немаат некоја добро дефинирана идеја каде се наоѓаат, па од притисокот на европскиот сон кој никако да стане јаве, почнале да халуцинираат дека живеат во некоја сосема друга држава, во која институцијата кон која се посочува прстот се именува со чудна германска кованица. Државата е крива, горе владата. Бундестапо, баш. Каде е метларката? Гледате самите како реагират. А тие реагираат брзоплето и без да помислат што говорат кога ќе бидат прашани. Па со полна уста, самите ја преземаат одговорноста за тоа што го говорат и овозможуваат кажаното едноставно да се става во секаков контекст. Дали вие лично како човек размислевте? Не размислував! Каде е метларката? Нивните опоненти имаат доволно време да размислат, тама им недостига фонт на зборови и конструкција со која ќе оправдаат изнесената мудрост. Па како финале на вербалниот екзибиционизам, обидот за вештачка самокритика станува израз на природна недугавост. Тоа е нашата цел на овие избори, да ги одмориме граѓаните од нашата глупавост во ова политичко мочуриште. Каде е метларката? По таа бара и натаму продолжуваат да не се разликуваат субјектите од објектите. Па наместо да се одморат, граѓаните и натаму се жртви на заморните политички гафови. Почитувани представници на изведувачите, Искра Словенија, Искра Македонија, колектори, кои што сте исто така вградени овде. Каде е метларката? И на крајот, сличноста со лидерот изгледа е обврска за секој партиски функционер. И таму каде што се објаснува функцијата на некој предмет, мора да се вградат карактеристики на суштество. Каде е метларката? Еве е метларката, жива и здрава. Ека е жива и здрава, ама по сето тоа што се гледа, изгледа дека одамна не е ставена во функција. Каде е метларката?